Денес почна асфалтирањето на обиколницата во Штип, која ги поврзува улиците Партизанска и Гоце Делчев. Се работи за пат во должина од околу 1 километар и мост со должина од 60 метри. Обиколницата се реализира со цел да се растовари сообраќајната гужва на најфреквентните патишта кои водат до индустријската зона во Штип. Проектот ќе финишира со сообраќајно поврзување со Бања Кижовица. Значи ние тука и не застануваме, значи овој пат ќе продолжи и понатаму преку улицата Велко Влаковиќ, ќе биде одлична заобиколница која што ќе оди до Бањата Кижовица и каде што луѓето кои што патуваат од Радовиша веќе имаат намера да одат према Бабин Сењак и ќе можат преку оваа заобиколница да дојдат до своите одредишта, а ќе го избегнат, оние гужви кои што може да се јават во централното градско подрачје. Значи ширината на коловозот е 7 метри, ќе има тротоар од 2 метри со бекатон, реков за мостот кој што е подолжен од 60 метри, едно убаво издание. А инаку на улицата Гоце Делчев ќе има кружен ток. Кружен тек се планира да биде изграден и на улицата Партизанска и Борис Крајгер. Асфалтирањето треба да заврши до почетокот на зимскиот период, до кога треба да биде поставен и мостот на река Брегалница. Зафатот чини 43 милиони денари, а изведувач на градежните работи, како и на мостот, е Штипската компанија Актива.